Измени на законот за холдинг друштва и член 218 од законот за извршување, тоа е да се утврди минимумот на локалните самоуправи над кои не може да бидат извршени побарувања на фирмите. За признаените расходи, иницијатива која се однесува на плаќањето на ДДВ-то при влезот на суровините, ова се клучните прашања на кои разговараа денеска бизнисмените со министерката за финансии Нина Ангеловска. Нивното решавање според председателот на Стопанска комора Азески ќе допринесе за подобрување на економијата, охрабрување на домашните инвеститори и привлекување на странски. Две други прашања ќе бидат исто така третирани. Тоа е иницијативата на министерката што ние долги години ја бараме, во Министерството да се поведе силна акција за прашањето на сивата економија, што мислам дека се работи, министерката ќе каже повеќе од тоа, и прашањето за формулирањето и воведувањето на фискалниот совет, што треба да одржи еден баланс во работењето на финансиите, јавните финансии во нашата држава. Воведување на даночен календар, бизнисмените да ги планираат барем 6 месеци однапред активностите за да не се прават нагли промени кои ќе влијаат негативно на бизнисот. Даноците не се воведуваат за да се воведат, туку да се операционализираат и да има добар план за нивна ефикасна наплата. Кажав сум од страната на оној кој ги практицирал тие членови од законите во реалност и сега сум од другата страна каде што имам прилика тоа што можеби во пракса било потешко за имплементација. Да го подобрам, нели? Секако за тоа е потребен реалниот сектор за да може да делуваме онаму каде што е најпотребно и за да креираме попредвидлива деловна околина. За ова изјавува министерката потребно е адресирање на сивата економија со конкретни мерки и предлози, со цел граѓаните и бизнисмените да се чувствуваат дека функционираат во еден праведен систем. Една од тие мерки е Мој ДДВ на која се работи на усовршување, а во догледно време со УЈП ќе ги најават новитетите. Кога се зборува за сива економија, се мисли во поширока смисла на зборот, не само за пазарот на труд, туку електронска трговија, нерегистрирана дејност, истакнува Ангеловска.